съпратеници. Ще започнам с моята реплика под краят на вашия отговор. Значи, барем ние от Струмица не трябва да сбаруваме във връзка с помощта, която владата я дава около изградбата на откупно-дистрибутивните центри, бидейки 20-та сме сведоци, а по-скоро време ке биде и цялата македонска явност, с отварянето на първият таков откупно-дистрибутивен център на хрватската фирма Агрокор во Струмица, кой што и веке работи на терен. Се работи за една огромна инвестиция, во која што покрай държавата помогна и локалната самоуправа, значи треба да зборуваме искрено. Меѓутоа, на крајот на крајштата, бенефитот од целата таа инвестиција треба да го имаат нашите земјоделци, пријатели, кои што и сами знаете, пред една недела бевме на заеднички состанок со сите нив. Кога се работи за земјоделието, земјоделието е тема која што не можеме да дискутираме во реплика и контрареплика, бидејќи двајцата доаѓаме од најземјоделскиот регион во државата, посебно кога е во прашање рано градинарството, ситуацијата навистина не е сјајна. Меѓутоа, се преземаат одредени мерки, однолку колку што може владата во рамките на своите ингеренции за помогне. На, посебно на граѓанарите, сите знаеме дека владата како институција не може да врши пласман на земјоделските производи во странство, сепак тоа е пазарна економија. Може би треба споравувајќи на стратегија во земјоделието, меѓутоа и самите земјоделци на средбата која што имавме, на која бевте присутни и вие, и јас, и господијата Силван Бонова и другите пратеници од Стримуќкиот регион, сите донесавме заклучок дека имаме вишок на раноградинарски производи во целиот балкански регион и практично оние традиционални пазари каде што се пласираше струмичкото и македонското раноградинарско производство се на некој начин затворени и блокирани и поради тоа не се врши откуп пред цена домата. Кога веќе зборуваме за вработувања, спомнавте дека има зголемување на одредени ставки при вработувањата, затоа што имало одредени вработувања во локалните самоуправи, јавните предпријатија и така натаму. Затоа може би вие сте најповикан да кажете колку вработувања пред изборите имавте во локалната самоуправа во Струмица или една година пред изборите и колку вработувања една година пред изборите имавте во јавното комунално предпријатие Комуналец, од каде бите и директор. Значи, живееме, се знаеме. Дали тоа беа преку проекти, само за напомена, 40 луѓе од детските градинки и од библиотеки ги вадивте една недела после изборите, затоа што вашиот градоначелник не беше задоволен од резултатот во Струмица. Благодарам.